Сабота 20 часот, редовен термин за локалните дијагонали на телевизија Орбис, кои денеска ги донесуваат стандардните рубрики. Рубриката «Избор» ги донесува следните теми. Се враќа до вербата во техничките науки. Повеќе од една третина на штрковите гнезда во Македонија се наоѓаат во Пелагонискиот регион. Надоместоците за боледувањата и породилното отсуство ќе се исплаќаат побрзо. Битола остана без ниту една продавница за книги. Зголемен е интересот за студирање на техничките науки во рамките на Техничкиот факултет во Битола. По првиот уписен рок, интересот на кандидатите е за 50% поголем во споредба со минатата година. Тоа се должи на брзиот, значи, наш технолошки развој на нашата република и потребата од квалитетни инженери кои се повеќе и повеќе се барат во нашата држава. Ние секој ден се соочуваме со фирми кои што доаѓаат кај нас и ни барат добри инженери да му понудиме за нивно вработување. Кога Drexler и Meyer и Kronberg и Schuver сакаја да отворат свои фирми во нашата држава, ние бевме како прва станица и бевме консултирани дали во нашата држава постојат кадри кои што ќе можат да работат во нивните фирми. Дополнителен факт кој им помага на веќе дипломираните инженери од техничкиот факултет е тоа што тие се конкурентни и на домашниот и иностранскиот пазар на труд. Зголемениот интерес за студирање на овој факултет се должи на големиот број стипендии кои им се нудат на најдобрите. Одобрени се две стипендии од Drexler Meyer во висина од 10.500 денари месечно, 5 стипендии од Елен во висина од 6.000 денари месечно, 5 стипендии од МЕПСО во висина од 6.000 денари, една стипендија од ЕВАНА од 6.000 денари месечно, голем број на уписнени одредени фирми кои изнесуваат по 12.000 денари. На технички факултет се доделува една награда од Макрос Игре за најдобриот дипломиран студент на електротехнички одсек. На сите насоки на техничкиот факултет има слободни места за вториот уписен рок, а кандидатите може да се пријават и со положена училишна матура, доколку немаат положено државна матура. Ги би повикал, значи студентите да не се двоумат, значи да се јават во вториот уписен рок кој ќе биде на 2 септември и да се пријават на технички факултет Битола. Слободни места имаме се уште на сите насоки. На техничкиот факултет во Битола веќе пријавените кандидати, но и оние кои што ќе се пријават во вториот и третиот уписен рок, може да изберат електротехнички смер, мехатроника, машински индустријски менеджмент, сообраќај и транспорт, како и графичко инженерство. Македонија има точно 817 гнезда на штркови и во нив има 2023 млади и 1638 возрастни единици, покажа пописот на гнезда на штркови што го спроведе Македонското еколошко друштво на целата територија на земјава изминативе месеци, со помош на волонтери и локално население во повеќе од 1000 села. Росоман е селото со најголем број штркови гнезда и тоа 40, а Гевгелија предничи како град со најмногу штркови. Ваквите информации не поттикнаа да побараме одговори каква е состојбата во Пелагонискиот регион. Ксенија Путилин, вработена во Македонското еколошко друштво, не информираше дека во Пелагонија има вкупно 303 гнезда со 663 млади. Во пописот од 1958 година имало 493, во 2002 имало 220 и во 2012 година имало 320 активни гнезда. Во Пелагонија има 11 гнезда со 5 млади, што е повеќе од една третина од вкупниот број на такви гнезда во Македонија, како и 9 села кои имаат 10 или повеќе од 10 активни гнезда, а од нив 5 имаат повеќе од 15. И тоа во Пешталево 10, Мало Конјари 10, Жабени 10, Бучин 14, Лажани 15, Кривогаштани 16, Чепигово 16, Врбјани 17 и Боротино 22. Нашата камера ги регистрираше штрковите живеалишта во селото Поешево. Тамошните жители велат дека штрковите веќе заминале на југ. Има околу 7 штрковски легла, со ова година имаше и доста помладок. Имаше на секоја гнездо по 3-4. На едно гнездо дури 5. А овој период штрковите се заминуваат. Обично сега може да ги најдете по ливадите
имаше ливада кај што наводнуваме, дури се случуваше по 100-200 да има на едно место. Се собират за заедно да заминат. И неверојатно по младите остануваат покасно ќе се заминат од постарите. Пантелемон околу 9 август, 9-ти, 10-ти, тука редовно се берат и заминуваат. Е сега тука постои на разлика дали младите идат на овие гнезда, дали се старите. Тука не знам како оди таа работа, како би било правилно. Најголем број од гнездата во Пелагониско, 189, се на електрични столбови и слични конструкции. Тоа за жал понекогаш представува и проблем, бидејќи таквите гнезда често можат да се запалат или да предизвикаат пречки во напојувањето. Најдно имаше и несреќен случај, загинаја две малечки, имаше спој со на електричната инсталација. Имаше по куќите доста имаше по куќите. Трансформаторот старио што ни беше зидан со блок, со стули. Значи на него имаше редовно. Во насока на тоа се поставуваат платформи, односно штркови гнезда во Кривогаштани, кој е единственото место каде локалното население самостојно изработи и постави платформи за гнездење. Од Македонското еколошко друштво потенцираа дека во Пелагонија тимовите биле одлично пречекани од сите локалци, кои со гордост раскажувале случки за штрковите. Така во Обштина Новаци, селаните го алармирале овчарот да ги пресретне на пат, затоа што волонтерите пропуштиле да избројат едно гнездо во селото Трап. Во нош Палпак локалното население чувало младо штркче, кој испаднало од гнездото и го хранеле за да може да преживее без родителите и успешно да мигрира. Навремена и ефикасна исплата на надоместоци за плата на осигурениците за време на боледување, поради болест, повреда или нега и породилно отсуство. Овозможува новото софтверско решение на Фондот за здравствено осигурување на Македонија, кој денеска го промовираа директорите на Фондот Сашо Стефановски и Орхан Рамадани. Новиот софтвер овозможува брзо изготвување предмети, автоматска контрола и пресметка на надоместок од страна на фондот. Осигурениците кои се на породилно отсуство ќе ги добиваат средствата во ист месец кога вработените земаат плата. Исплатата на породилното отсуство не зависи од исплатата на плата од страна на работодавецот. Побрзо изготвување пресметка на надоместок на плата поради поврзаноста со УИП и АВРМ. Породилните отсуства фондот ги исплаќа и доколку завршил времениот договор на породилката и автоматска нотификација за корекција што фирмите треба да ја направат за да се исплати боледувањето. Процесот ќе се одвива на следниот начин. По поднесување на барањето за надоместок почнува целосно автоматизирана постапка во фондот за пресметката на боледувањето или породилното отсуство. Софтверот е синхронизиран врз база на исплатените плати од системот на УИП. Системот автоматски носи решенија со висина и време траење на исплата на надоместокот, наменет за осигуреникот и во ист момент генерира и налог за исплата. На овој начин интерно се кратат административни постапки кои бараат дополнително време, истакна директорот на Фондот за здравствено осигурување на Македонија Сашо Стефановски. За разлика од минатото, кога рачно се правеше контрола на секој месец, новиот систем автоматски прави контрола само за почетниот период, односно за месецот кога осигуреникот го отвора боледувањето или породилното отсуство. Со ова дополнително се забрзува процесот за исплата на боледувањата и породилните отсуства. Доколку се појави било каков проблем за исплата, системот веднаш испраќа известување со образложение за проблемот по мејл до работодавачот за да ги направи потребните измени и за да осигуреникот добие брза исплата по овој основ. Значи најмалку 20 дена се крати постапката бидејќи толку беше административниот процес досега од испраќање на известување до фирмата, обработка таму и враќање до Фондот за здравство. Директорот на Фондот за здравствено осигурување на Македонија Орхан Рамадани рече дека по воведените законски измени и новото софтверско решение во јули се исплатени 97% од породилните отсуства, а останатите 3% кои не се исплатени се должат пред се на грешки кои не зависат од фондот. Туку е потребно работодавачот да интервенира за што сега системот автоматски ги извести. Споредбено со изменетите 3 месеци, кумулативно во мај, јуни и јули во 2012 година и 2015 се следни. Во 2012 година за 17.040 породилни се исплатени 354 милиона 345 895 денари,
а годинава за 19.209 породилни се исплатени 458.688.650 дена. Проектот побрза исплата на надоместоци за боледување и породилни отсуства е дел од програмата на владата и е во надлежност на Фондот за здравствено осигурување на Македонија. Директорот Стефановски истакна дека ова е уште еден проект со кој ќе се скратат бирократските процедури, а директен бенефит од решението за побрза исплата на надоместоците имаат осигурениците. Пасионираните читатели на книги велат дека ништо не го заменува чувството на земената книга во рацете и вртењето на нејзините страници. За многу мина, вистински подарок е токму книгата, која, освен трајноста, во себе го има моментот на порака која се испраќа до личноста на која книгата и се подарува. Многу мина пак сакаат да видат што нуди пазарот на книги, кои се нови изданија и од која област, да погледнат на рафтовите, да ги допрат книгите и да го почувствуваат нивниот мирис. Но во Битола тоа нема каде да го направат. Веќе известно време во градот не постои ниту една специализирана продавница за книги. Со затворањето на последната специализирана продавница за книги во Битола на Широк Сокак, повеќе во градот такви не постојат. Сега можат да се купат само на импровизираните тезги или евентуално по некој примерок во книжарниците. Сега книги можат да се купат на импровизираните штандови на Магнолија, кај приватни улични продавачи на Широк Сокак, на мали штандови во Веро или пак во книжарниците, кои во договор со одредена издавачка куќа чуваат нивни дела. Од книжарниците велат дека најмногу се бара детската литература, сликовници, енциклопедии или пак некој популарен светски блокбастер, кој го добиваат во договор со самите издавачи. Книжарници во градот има неколку, но покрај одреден број на книги, тие продаваат се што е дел од оваа дејност. За современ простор во кој битолчани ке можат да пролистаат книга, да прочитаат некој пасос во мала читалница пијајки кафе, по теркот на светските продавници за книги, засега може само да сонуваат. Акцентот денеска го ставаме на две теми. Македонија прогласи кризна состојба на јужната и северната граница. Уништени нелегални насади од тутунот Вирџинија во Могилскиот регион. Владата на Република Македонија на вчерашната седница донесе одлука за прогласување на кризна состојба во регионот на јужната и северната државна граница поради зголемениот наплив на мигранти, со што согласно правните прописи се отвора можност за соодветен ангажман и на армијата на Република Македонија. Портпаролот на Министерството за внатрешни работи Иво Котевски денеска информира дека меѓуинституционалното координативно тело секојдневно ја следи состојбата со илегалните мигранти кои имаат намера да влезат на територијата на Република Македонија од соседна Грција и изготвува соодветни анализи за одговор при евентуални сценарија. Тој појаснува дека заради зголемениот притисок на јужната граница и се поголемиот интензитет на транзит преку така наречениот балкански мигрантски коридор, но и состојбата во глобални рамки, беше проценето дека е неопходна дополнителна зголемена и поефикасна контрола на граничниот појас, каде што се регистрирани масовни илегални преминувања од грчка страна. Ангажманот на армијата очекуваме да даде резултат во две насоки. Прво, да се зголеми безбедноста и спокојството на локалното население, и второ, да се обезбеди посеопфатен пристап во третманот на лицата кои изразиле намера да бараат азил во Република Македонија, согласно капацитетите и препораките на конвенциите, чиј што подписник е токму Република Македонија и кој се трудиме доследно да ги почитуваме. Според Министерството за внатрешни работи, во изминатите 24 часа издадени се потврди на вкупно 1327 странски државјани за искажана намера за поднесување на барање за признавање на право на азил. Според државјанството на лицата на кои им били издадени потврди, најбројни се државјаните на Сирија, 1004, потоа следуваат Бангладеш, Пакистан, а другите се во помал број. Вкупно во овие два месеци откако стапија на сила измените во Законот за азил, издадени се потврди на вкупно 41.414 странски државјани. Според државјанството на лицата на кои им се издадени потврди, најбројни се државјаните на Сирија, потоа следуваат Афганистан, Ирак, Пакистан, Сомалија, Палестина, Конго, Бангладеш, Нигерија, Камерун, Еритреја, Етиопија. Државниот инспекторат за земјоделство спроведе акција за уништување на крупно лисен тутун од типот Вирџинија на територијата на општина Могила и Кукуречани. Во текот на вчерашниот ден било откриено нелегално производство кај четворица производители на површина од 5,7 хектари. Тутунот не е започната бербата, значи ниту еден лист, буквално тутунот не е скинат.
Државниот инспекторат тоа го констатира записнички, наложи мерки со решение врз основа на Законот за Државниот инспекторат за земјоделство и Законот за тутун и Законот за инспекцијски надзор. Самите тутунопроизводители со собствена механизација, крајне кооперативно во соработка со нас, морам да кажам дека беа многу коректни и одговорни, барем у овој сегмент на акцијата. И еве видите и самите дека го уништуваат во наше присуство и ставаме точка на нелегалното производство. Тутунот од типот Вирджинија е главна маса за производство на цигарите, односно околу 80% од тутунот е од овој вид. Двата македонски тутунски комбинати го увезуваат комплетно поради економска исплатливост и засега немаат склучен договор за типот Вирджинија со ниту еден земјоделец во земјава. Било добро, одговорно, професионално да пратеници или политички структури кои взимат средства и плата од народот на Република Македонија пријават ако има некаде нелегално производство. Тоа е впрочем обрска некој секој еден чесен граѓанин. И не е убаво да се заобиколуваат државните институции. До сега, во ова година, до Државниот инспекторат не беше пријавена никаква нелегално производство на типот Вирджинија. Додека минатава година добивме анонимна представка токму од могила на група граѓани кои ни пријавиа дека има нелегално производство и јас уште еднаш им упатувам голема благодарност на нив, што ни помагаат и на сите оние кои на ова бесплатна телефонска линија или на било кој друг телефон ќе дојават дека има неправилности кога ја земјоделието во прашање. Производството на тутун Вирджинија не е забрането доколку постои легален договор со одредена компанија. Во спротивно се смета дека е нелегално. Токму поради тоа производителите од могила се чувствуваат изманипулирани од компанијата од Грција која им ветила откуп. Значи имавме најави од грчка фирма дека ќе ни направи договор за продажба, односно за дистрибуција продажба на крупнолистниот тутун, но тоа не се случи ни во последен момент. Ние веќе тутунот ги имавме расадено на нивите и поради тоа испадна да компанијата не со соодветни соодветни документи према Државниот пазарен инспекторат и не доби лиценца за откуп на тој тутун, а ни беше ветувано дека тоа ќе го стори и ние го засадивме тутун, но тоа сега може да видите дека тој воопшто нема никаква берба направена и може да видите дека се уништува таа реколта. Минатата година имаше 26 лица кои произведуваат тутун од сортата Вирджинија. За разлика од денес, тогаш тутунот беше обран и се земаше од нивните домови. За лицата кои нелегално насадиле тутун Вирджинија се предвидуваат прекршочни казни во вредност од 600 до 1000 евра. Минутите за економските рефлексии ги посветуваме на две теми. Се реконструира делот Зелениот пазар. Се бетонира каналот за атмосферски води во Долно Агларци. Деновиве јавното предпријатие Пазар и од Битола започна со реконструкција на делот градскиот пазар, односно на реонот 4. По ископувањето се предвидува ново партерно уредување на овој дел, на површина од околу 800 метри квадратни, со што ќе се подобрат условите на самите пазарџи, но и на купувачите. Со оваа интервенција се предвидува да се изврши поврзување на дуќаните со централниот дел на пазарот. Се наоѓаме во градскиот пазар, каде што се врши местото на реконструкција. Во наредните две недели се очекува оваа реконструкција да заврши на површина од некаде 800 метри квадратни, така што овој дел од пазарот ќе добие ново партерно уредување. Инвестицијата е вредна 1 милион денари и ќе овозможи поголема функционалност во пазарот, а ќе го подобри и севкупниот изглед. Директорот на јавното предпријатие Пазари Сашо Стаматов за телевизија Орбис изјави дека од 1 септември пазарот повторно ќе се стави во функција на граѓаните од Пелагонискиот регион, бидејќи тоа е значајно регионално пазарно одредиште и за околните општини Демирхисар, Могила и Новаци. Во иднина се предвидуваат и на тамошни активности со кои ќе се подобрат условите за работа на пазарџиите. Ова и наредните инвестиции јавното предпријатие Пазари планира да ги реализира од собствениот буџет. Неретко Битолскиот пазар дневно е посетен од над 2000 лица. Центарот за развој на Пелагонискиот плански регион од Долно Агларци го започна проектот за превенција од поплави во Пелагонија, одобрен и финансиран со 8 милиони денари од Бирото за регионален развој. Каналот кој во минатото ја извршувал функцијата на пороен канал и ги регулирал водите од сливното подрачје со нивно спроведување до Добрушевскиот канал, ќе биде исчистен во должина од 270 метри, ќе биде формиран нов профил и на крај бетониран.
Проектот, освен за заштита на животната средина, ќе придонесе и за забрзан економски развој, бидејќи со неговите активности ќе се минимизира ризикот од излевање на водата на реката и поплавување на плодното земјоделско земиште. Овој проект кој што денеска овде се работи во селото Долно Агларци, всушност е проект кој што беше аплициран и одобрен со финансиски средства од Бирото за регионален развој уште минатата година. Односно, Советот за развој на регионот, девете градоначалници, донесоа одлука уште пред случувањето на поплавите за една ваква санација на каналите во Пелагонискиот регион, со што всушност ја назначија потребата за една ваква интервенција и превенција од понатамошни поплави како што ни се случија минатата година. Каналот во селото Долно Агларци е еден од многуте низ новачката општина кои се проблематични за жителите на рамничарските села. Во подножјето на сливот на каналот кој ќе се бетонира, во меѓувреме бил изграден ободен канал кој презема најголем дел од поројните води, но сепак за време на обилни врнежи и топење на снег на овој дел од Пелагонија често доаѓа до поплави. Продолжуваме со овие активности со спроведување на поселата за атмосферската канализација, која навистина ни представува голем проблем, бидејќи многу ниски сне овдека нашите низиски села. Ова е голем бенефит конкретно за Долно Агларци, каде што се спроведува ова бетонирање на каналот за одвод на атмосферските води. Проектот за санација на каналот во Долно Агларци е еден од двата во кој Центарот за развој на Пелагонискиот плански регион ќе интервенира оваа градежна сезона со цел превенција на поплави во најголемата житница во земјава. Другиот проект е во Општина Могила за регулација на речното корито на реката Шемница. Подпишан меморандум со кој се предвидува еврејските гробишта во Битола да станат меморијален парк. Минути за политичките рефлексии. По едно дрво за секое еврејско семејство кое некогаш живеело во Битола. Конзервација на гробиштата, подигнување на јавната свест на локалната заедница за значењето на оваа урбана целина и промоција на овој историски споменик за сите посетители на градот, а особено за евреите од целиот свет. Израелскиот амбасадор Дан Оријан и градоначалникот Владимир Талевски, овие намери што треба да ги претворат еврејските гробишта во Битола, во меморијален парк, ги ставија во меморандум за соработка. Овој пат меморандумот се однесува на темата еврејските гробишта во Битола, кој што треба да се тргнат од процесот на така наречената ерозија на времето, да се конзервираат, како што пишува во меморандумот, да се подигни свеста кај граѓаните на наше заедничко, локално и пошироко ниво за значењето што го имаат тие во нашиот град и се разбира меморандумот се однесува на понатама што се работи во сите сфери онаму каде што може Израел и Република Македонија да соработуваме. Мислам дека е ова многу важно и значајно затоа што, како што предложи амбасадорот, одиме на еден, како што спомна тој, тибок дипломатски начин да ги привлечеме и останатите сегменти од обштествата да се вклучат заеднички да соработуваат. Новиот лик на еврејските гробишта во Битола, израелскиот амбасадор ги гледа како можност за создавање платформа за проширување на партнерите во овој проект со релевантни национални и меѓународни институции. Меѓународна промоција на овој историски простор, со што ќе се придонесе во зајакнување на пријателството со работката и меѓусебното разбирање помеѓу македонскиот и израелскиот народ. This is some kind of declarations of intentions. Меморандумот за соработка е важен заради намерите што треба да се реализираат овде, заедно со многу министерства и многу други организации, со цел да бидеме сигурни дека минатото на евреите во Битола нема да биде заборавено, дека ќе најдеме начин да соработуваме и да бидеме сигурни дека гробиштата ќе бидат чисти и ќе се води грижа за нив, дека ќе има многу дрва во спомен на семејствата и многу повеќе туристи во Битола, како последица на многу работи што планираме да ги направиме заедно. Историските извори тврдат дека еврејските гробишта во Битола се изградени во 1929 година, наводно од рабинот Шабтај Джаен, кој во Битола престојувал во 1924. Видел дека гробиштата се на остра падина на периферијата од градот во многу лоша состојба, пошто отишол во Америка, собрал прилози од евреите печалбари родом од Битола и се вратил да ги уреди гробиштата. Рабинот покренал акција за изградба на цврст заштитен зид од камен и од железо со исковани Давидови штитови, кои оставени на забот на времето исчезнале во текот на годините. Последен обид за уредување на гробиштата бил направен во далечната 1961 година, кога Народниот одбор на Општина Битола донел одлука целиот комплекс да се преуреди, но намерите тогаш останале само на хартија.
Може би на Македонија избегали последниот воз за тоа како да ги сочува младите да не заминуваат во странство. Сепак, мора и понатаму да се бориме за секој млад човек во земјава. Во наредните минути освртот на таа тема под наслов «Време е да се разбудиме». Зошто младите одат во други држави? Бидејќи тука колку сакаш биди капацитет, никој не го гледа тоа. Само се гледа што повеќе да се искористи тоа што може да се искористи. Битно оние да се задоволни, а ти дали ќе си задоволен, тоа не е битно. Нема напредок, тука нема кариера, нема успех, нема врв. А во странство можам да кажам дека се ценат капацитетите и се дава шанса на таквите луѓе без разлика од каде си и што си. Се цени знаењето, а во Македонија се цени дебелата врска само. Нема работа во нашата ни државичка, а и да има работа, пример за економист со солидни оцени на факултет, ке си најде работа на некое место каде ке земаше 1000 денари. Прво и најважно преку глава ми е да мислам што можам да направам за државата. Кога државата за мене се грижи помалку од 0,00001%. После сакам да имам нормален живот. Значи, како секој млад човек, сакам да живеам сама, ама со привремена работа. Средна плата и ненормално високи цени на станови за изнајмување. Ова ни на крај памет не ми доаѓа. Ова се дел од коментарите на младите луѓе на социјалните мрежи на тема иселување. Најголем дел од нив гледаат својата иднина да ја градат надвор од Македонија. Се чини дека високата стапка на невработеност, ниските плати, партиските вработувања и селективниот пристап на работодавачите во земјата се доволни причини за младите луѓе својата иднина да ја гледаат во западноевропските или пак во прекуокеанските земји. Иако статистички не постои официјална бројка за тоа колку млади ја напуштиле Македонија, податоци на Светска банка објавени во 2014 година покажуваа дека од земјава се иселиле 447.000 луѓе. Податоците од Службата за статистика на Европската унија Евростат покажуваа дека дури 230.000 македонски граѓани официјално се иселиле од земјава и имаат регулиран престој во странство во периодот од 1998 до 2011 година. Прашањето кое во последно време е актуелно е како да ги задржиме младите во Македонија. Странски експерти советуваа дека проблемот со невработеноста на младите најбрзо може да се реши со отворање на што повеќе мали и иновативни бизниси, а младите се помалку ги размислуваат да бараат работа надвор од Македонија. И државата продолжува со најразлични мерки со кои ги помага и ги охрабрува младите лица да отпочнат свој бизнис. Тука се мерките за самовработување со доделување на грантови за отпочнување на бизнис. Се организираат најразлични обуки и слично. Досегашните искуства покажуваат дека ваквата помош најчесто ја користат лица за отворање на дуќани за нудење најчесто берберско-фризерски услуги, а дека многу ретко се одлучуваат за отпочнување на некаков вид на производство. Во секој случај, доколку некој има добро разработена бизнес идеја, вреди да ја реализира, зашто вела дека ризикот носи капитал. За да се потикне се уште неразвиениот предприемачки дух кај младите во Македонија и во регионот, според странските експерти, освен финансиска помош од државата преку поволни кредити, потребна е и стручна подготовка на младите кадри додека студираат. Знаењата и вештините со кои ќе се стекнат ќе им помогнат на младите да се одлучат да отворат собствен бизнис. За да не градим иднина без млади, треба да се превземат секакви мерки за да се задржат во Македонија, бидејќи сите ние сакаме светла Македонија, Македонија со која сите ќе се гордееме. А за тоа да биде така, треба да се почне на младите да им се даваат услови кои ги заслужуваат со цел да не си одат од нашата држава. А ако веќе си отишле, треба да се превземи нешто за да се вратат. Доста беше седење со скрстени раце. Време е да се разбудиме. Експертите велат дека новите законски измени во сообраќајот на вистина се полесни за што помал број сообраќајни незгоди. Сепак, законот мора и практично да се применува. Коментар на оваа тема. Новите одредби од Законот за безбедност во сообраќајот донесуваат генерално поригорозни законски казни за непочитување на одредени сообраќајни правила, особено за оние кои предизвикуваат зголемен број сообраќајни незгоди. Новата одредба со која повеќе нема да важи правилото за вклучени светла преку ден предизвика дилеми кај возачите. Со новите измени се предлага задолжителна употреба на светла со почетокот на самракот и во текот на ноќта, како и во дневни услови кога е намалена видливоста. Чиста спекулација во јавноста е дека доколку дење се вози со вклучени светла, возачот ќе биде казнет, рече за телевизија Орбис професорот Зоран Јошевски од Сообраќајниот факултет во Битола. Како по некое непишано правило, македонецот се фаќа за опашката, избегнувајќи ја суштината.
Воопшто не е важно законската измена за вклучени или исклучени светла, бидејќи не важи за новите модели на возила кои со самото палење на автомобилот автоматски вклучуваат и средни светла. Некои го толкуваат и како предизборен маркетиншки трик, наменет за возачите со постари возила кои се жалеле дека акумулаторите побрзо им се празнат. Но и тоа е небитно, така што наместо да се полемизира околу светлата, треба да се задржиме на суштинските законски мерки. Новите законски измени предвидуваат поригорозни казни со цел да се зајакне безбедноста на сите учесници во сообраќајот, како и да се постават високи стандарди за лична одговорност кај секој од нив. Тоа би значило дека не може возачите да дивеат со брзина поголема од 50 км на час на битолските улици, се едно дали возат автомобили, мотори или нешто друго, а речиси на секој чекор во градот тоа се случува. Доколку на битолските улици постојат патроли во ноќните часови или во раните утренски часови, точно се знае каде беснеат возачите на мотори, на кои места автомобилите прават кругови подрачна, на кои улици пешаците едва и можат да поминат. Значи, не е до законот. Пред експертите, тоа е навистина добар и им оди во прилог на учесниците во сообраќајот за помал број несреки и жртви на македонските патишта. Проблемот се појавува кога тој мора да се примени, а оние кои не го применуваат мора да бидат казнети. Граѓаните реагираат дека полицијата со бројот на нововработените, но и претходно, има доволно кадар за да излезе на терен и да санкционира онаму каде што треба. Во нашата редакција, граѓаните редовно се жалат на несовесните возачи, на пребрзите возења во ноќните часови, на ужасната бука од моторите, особено на улицата Партизанска, а голем дел од поплаките се упатени и од страна на велосипедистите и возачите на моторцикли, кои велат дека возачите на автомобили и други поголеми возила воопшто не ги третираат како дел од сообраќајот. Вистината се утврдува на терен, кој носи кацига, кој вози со појас, кој разговара на мобилен. Учесниците во сообраќајот мора да станат свесни дека правилата постојат, а за нивно прекршување постојат казни. Свеста мора да се зголеми во интерес на сите учесници во сообраќајот, па дури на пешаците. Во новите законски измени, меѓу другите, предвидена е казна од 20 евра доколку со возачот нема појас, 45 евра за разговор на мобилен телефон при возење, 35 евра за невклучени светла во одредениот временски период, како и 35 евра доколку се вози дете без специјално детско седиште. Следува уште еден коментар под наслов «Двете лица на Македонија», посветен на бегалската криза. Две сосема различни лица на Македонија видоа домашната и светската јавност изминативе неколку дена. Едното немилосредно и бесчувствително зачинето со шок бомба, другото полно со сочувство и емпатија, исчистено со питка вода. И едното и другото се реалност на македонско-грчката граница кај Евгелија и на секој останува доверува во она што го сака. Ужасните слики за хаотичната состојба во Евгелија отидоа во светот. Сцените со очајни луѓе кои се обидуваат по секоја цена да се качат во преполнетиот воз, потсетуваат на инсерти од филмови за воени кризи. Се враќаат сеќавања на бранот од скоро 300.000 бегалци од Косово во 1999 година, иако реално има малку допирни точки да ги подкрепат впечатоците. По втор пат, а и во двата случаи Македонија е соочена со сериозен проблем без собствена вина, кој далеку ги надминува капацитетите на земјата да се справи со него. Овој пат мигрантите или бегалците ги има помалку, барем за сега, и сите тие сакаат да продолжат натаму кон Европа. Тогаш земјата се трудеше колку што и беа силите да им помогне на косовските бегалци и да ги згрижи на собствената територија. Сега, кога бегалците сакаат само да поминат ни земјава, човек не може да се оттргне од впечатокот дека македонската влада релативно долго време беше некако индиферентна спрема судбината на бегалците. А сведоци сме дека подолго време телевизиските екипи известуваат за голготата што ја минуваат илјадници мигранти секојдневно, минувајки низ Македонија. Колку за подсетување, 30 луѓе според официјални извори од далечни делови на светот, одејќи пешки, го оставија животот на пругата која им беше ориентирна патот кон Србија. Од друга страна, се чини дека македонските власти ја научија лекцијата од 1999 година, кога повиците за помош долго време одеа во ветер. А и сега исто така. Од тука разбирливо е што владата повлече кочница, прогласи кризна состојба и ја упати армијата на помош на полицијата на јужната и северната граница, откако бројката на бегалци последните денови почна драматично да расте.
Иако од преку 41.000 регистрирани илегални минувачи на границата, само 47 побарале азил во Македонија, а другите веројатно стигнаа на крајната цел, некаде во Европската Унија, сепак ова е еден проблем премногу за земјата, која си има повеќе од доволно своји внатрешно политички проблеми. Покрај тоа станува збор всушност за проблем на Европа. Луѓето доаѓаат од земја членка на Европската Унија и сакаат додат натаму кон други земји на Унијата. Македонија гласно се жали дека Грција воопшто не се ни труди да го спречи легалното минување на границата кон Македонија од страна на бегалците. Туку напротив, уште им организира превоз од Егејските острови до непосредна близина на таа граница. Така еден ЕУ проблем му се префрлува на сиромашниот сосед. Поради тоа разбирливо е решението на македонската влада, но тоа нема да го реши проблемот. На ничија земја меѓу Македонија и Грција веќе сега се ноѓаат илјадници луѓе на кои им е итно потребна храна и медицинска помош. Колку повеќе луѓе ќе се насоберат и колку подолго ќе мораат да истраат таму, толку повеќе ќе расте притисокот. Македонија се надева дека тоа Европската Унија ќе го почувствува како притисок врз себе. Само така може да се интерпретира решението за засилен надзор над границата. Во ЕУ има пари за подигање огради на границите, но нема доволно за да им се помогне на земјите кои случајно се на рутата на бегалците и кои навистина имаат потреба од помош. Бидејќи не изгледа како Европската Унија бргу да ќе реагира, мораме да се подготвиме за уште поужасни слики, многу веројатно и на сцени на насилство, односно на продолжение на драмата која станува трагедија. Всушност таа веќе одамна е хуманитарна трагедија која случајно или не е насочена кон Европа. Хрватскиот парламентарец и председател на Истарските демократи Дамир Кајин убаво забележа: зошто мигрантите не бегаат кон најбогатите земји на светот, Саудиска Арабија, Катар, Кувајт и Обединетите Арапски Емирати? Само до Македонија, која не е нивна крајна дестинација, бегалците поминуваат по 2300 километри. До Емиратите би поминале околу 2400, а до Саудиска Арабија околу 2000 километри. Но за разлика од Македонија, каде ги очекува бодликава жица, во Саудиска Арабија ќе најдат на ѕид долг 950 километри. Толку во ова саботно издание на локалните дијагонали. Следете го и репризното издание, а повторно со нови содржини се гледаме следната сабота во истото време. Останете со нашата програма.